Здраво на сите, добро дојдовте во нашата видео презентација за тимскиот проект по предметот Менаџмент на информациски системи. Како тимски проект, ние изработивме еден pharmacy stock management систем, чија главна цел е да ни претстави еден процес на набавка и продажба на лекови. Нашиот систем главно е составен од три модули, тоа е inventory модулот, purchase модулот и sales модулот. Во Medicine Stock може да видиме листа од неколку лекови, па ајде да отвориме парацетамол. Како што може да видиме, моментално парацетамол нема на залиха, quantity е нула и статус е out of stock. Па ајде да направиме набавка на парацетамол. Одиме New. Набавката нека се вика 004, supplier нека биде Алкалоид. Лекот ќе биде парацетамол, датумот сакаме да биде денешниот датум, статус ќе наместам да биде received, со цел веднаш да може да ја видиме промената. Quantity ќе биде 20, цената нека биде 60. Сега што може да забележиме е дека тотал автоматски си се пресмета самото, тоа е 1200. И следно, кога ќе отидеме кај парацетамол, гледаме дека quantity сега е 20 и дека статусот е in stock, што значи дека сега парацетамол имаме на залиха. Следно да направиме продажба на парацетамол. Одиме New, ќе направиме нова продажба која што ќе се вика 004, customer C1, лекот ќе биде парацетамол, ќе наместиме денешниот датум да биде, статусот ќе го наместиме да биде sold, со цел веднаш да може да ја забележиме промената. Ќе наместиме quantity да биде 20, со цел да видиме што ќе се случи кога ќе се продадат сите примероци на парацетамол. Unity price ќе ставиме да биде 100 и сега кога ќе зачуваме, гледаме дека тотал исто така само си се пресметува. Кога ќе отидеме во Medicine Stock, кај парацетамол, може да видиме дека сега quantity е нула и дека статусот е out of stock, што значи дека повеќе парацетамол немаме на залиха, односно дека сме ги продале сите примероци. И следно што сакам да покажам, што ќе се случи доколку expiration ставиме да биде некој датум што веќе поминал, ќе ставиме expiration date да биде 20. Кога ќе зачуваме, гледаме дека статусот се промени во expired и дека десно имаме нотификација што ни кажува дека датумот на овој лек е истечен. Тоа беше тоа од оваа презентација. Ви благодарам на внимание.